Обвинителството ги прибавило сите снимки од уличните и од камерите на граничните премини од ноќта на бегството на Груевски, брифираше првиот човек на обвинителството. Во моментов снимките се прегледуваат како дел од предистражната постапка, а обвинителството чека и податоци од банки и од други финансиски институции поврзани со одливот на пари од личните сметки на поранешниот премиер. Јавниот обвинител не сподели информации околу лицата од службите за кои имаат сознанија дека би можеле да се вмешани во бегството. Одговарајќи на новинарско прашање, Јовески рече дека нема поврзаност помеѓу бегството на Груевски и замрзнувањето на сметките на Мијалков. Јовески беше прашан и дали се истражува трагот на парите од Унгарија, со кои се оформени и купени медиуми во земјава, а одговори дека не се истражуваат такви околности. Бизнис релациите помеѓу македонски и унгарски бизнисмени, кои новинарските истражувачки мрежи ги поврзуваат со унгарскиот премиер и Груевски, се посочени како причина, но и добра основа за засолнувањето на Груевски од владата на Виктор Орбан.